Бранот на ниски температури е голем ризик и заседа за лицата со кардиоваскуларни проблеми. Драстичната температурна разлика инсистира на предпазливост. Хроничните болни се изложени на ризик, особено при нагли отпад на температурите, паѓањето на ниски под нулата е посебно ризик, силните ветрови и ладни се исто така голем ризик, маглите се ризик. Кои болни значително повеќе треба да внимаваат на предстојните студови и нагли температурни разлики? Посебно за кардиоваскуларните заболувања, за респираторните заболувања, луѓето со слаба способност да се прилагодуваат на промените, како што се луѓето со шеќерна болест, со висок притисок и слично. Освен за болните, ниските температури се ризики за останатите, поготово по старите лица. Дали студот ги предупредува? Ја гледаш за здравието колку не е. Едно кесе, пчиња. Па се боле рано да не се излава, там после 11 сата, толку. И капа да се носи, јас заборави капот денес, излезе касното и заборави капот. Лекове, нормално, 4 апчиња пием, два пати се вали вечер. Осим природни лекови, медови, чаеви, друго, па крајно да бие апчињето. Зошто толку внимание на студот кој може би и за неколку дена ќе го нема? Причината е статистичка, бидејќи дури за 60% од смртноста кај луѓето, причина се срцевите и кардиоваскуларните заболувања. Овој огромен процент практично ги коси луѓето и тоа токму во зимскиот период. Сите други болести заедно, вклучувајќи ги и десетиците видови карциноми, предизвикуваат помали проблеми и смртност.